Остра расправа на претениците од власти и опозицијата во законодавниот дом околу владината реконструкција, по укажувањето од страна на опозицијата, но и на антикорупцијската комисија за судри на интереси, премиерот Зоран Заев се примисли. Го повлече предлогот тој самиот да биде и министер за финансии. Сепак, велике раководи со ресорот се додека не се избере нов министер. Ке ви одржам економска лекција и тоа ке ви донесе 4 нови години опозиција, им порача премиерот на пратениците од ВМРО ДПМН. Законот тоа го дозволува и уставот тоа го дозволува, но кога е отворена, дилема и дебата, власта, премиерот и сите треба да ја слушаме и опозицијата и телата како што е антикорупцијска, која што не расправала, но испрати сериозна порака преку својата дискусија, истовремено и експерти во јавноста, така да формализацијата на ова работа, министер за финансии, да ја извршува функцијата актуелниот премиер, ја тргаме од дневен ред, ја повлекувам. На ова остро реагираше опозицијата, побараа објаснување за смената на министри, а не за економските резултати на владата. Покрај тоа што господинот Џафери и сите пратеници овдека ги доведовте во ситуација да се посипат со ладна вода, зашто поддржаа дека вашиот предлог е законски и гласаа спротивно на мојот предлог, сите ги посипавте со вода, сега најавувате, ворете, не можам јас ова ни собрание да го протнам, но јас секако ќе си ја вршам сам функцијата. Ако ви ќе цветала економијата во државата, зашто го менувате министер за финансии? Мора да има нешто друго во позадина. Предлогот на Заев, председателот на ЛДП Горан Милевски, да седне на министерското столче во локална самоуправа го налути неговиот коалиционен партнер, лидерот на НДП Весел Мемеди. Тој се закани со уставки на сите директори и напуштање на владата. Ако коалиционните партнери СДСМ и ДУИ посакуваат да и понатаму го продолжат нашиот заеднички пат кон заокружување на финалните цели со најкоректниот и најчесниот партнер што некогаш го имале, тоа е НДП, тогаш СДСМ треба да го повлече предлогот за разрешување на нашиот министр. А другиот коалиционен партнер, ДУИ, да не гласа за разрешување на нашиот министр. Собранискиот спикер Тала Џафери ги констатираше оставките на министрите за култура, земјоделство, животна средина и министерот без ресор Зоран Шапорик, на кој им престана мандатот бидејќи тие претходно подмеле уставки. Додека првиот финансиер Драган Тевдовски, министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу и Хазби Лика, кој беше министер без ресор, не поднесоа уставки, па за нив собранискиот деловников возможи расправа. По предлог на Заев, пратениците треба да дадат зелено светло и за новите министри. Трајан Димковски за министер за земјоделство, Насер Нуредини за министер за животна средина, Хасни Исмаили за култура, Горан Милевски за локална самоуправа и Садула Дураку за политички систем и односи меѓу заедниците.